Приватната образовна установа Отворен граѓански универзитет за доживотно учење во рамките на проектот за образование на возрасни е домаќин на работилница на која учествуваат претставници на десетина европски универзитети. Овој проект почна со работа во октомври минатата година, ќе трае до октомври во 2017 година. Целта на проектот е истражување во делот на земјоделието, потребите на земјоделците од обуки во наредниот период. Во таа насока ние покрај редовните активности што ги имаме со нашите програми, креиравме нови програми од земјоделска дејност, кои што програми ќе бидат презентирани сега на самата конференција тука. Денешната работилница е една од повеќето која се реализира во рамките на Агрибази, на која се споделуваат искуства во делот на образованието на возрасни, во делот на земјоделската практика. Оно што е обухваћено и што е био циљ. Целта на самата компаративна студија е да се стекне една слика и еден подобар увид, прво за нас членовите на конзорциумот, а потоа и до сите останати заинтересирани, за кои не се сомневам дека ќе ги има многу. Да се стекне слика за системот на образование на возрасните во областа на земјоделието. Кои се тие клучни провајдери кои обезбедуваат образование на возрасни и каква е законската рамка за остварување на тие цели? Какво е уопште дефинисање тог система? Ваквите работилници се во функција на збогатување на знаењата кои се стекнуваат во различните универзитетски средини во Европа, а одсега ќе станат достапни и за земјите со послаб економски развој, како што е нашата. Со еден збор, целта на овој проект е истражување во земјоделието, потребите на земјоделците од обуки со компаративни сознанија за системот на образование.